Синдикатите регистрираат голем број злоупотреби на правилникот за бенефициран стаж. Иако работат на позиции кои подлежат на бенефициран стаж, работници од многу фирми не можат да заминат порано во пензија бидејќи работодавачите го изигруваат законот. Не им уплаќаат поголеми придонеси, ниту пак во фирмите има синдикати кои ќе алармираат на неправилностите. Иако треба да се прават контроли, досега за ваквата практика никој не е казнет, вели Пеце Ристевски од синдикатот на СИЕР. Во 90% фирми каде што нема синдикат, нема кој да вика, кој да галами за да се спроведи тоа, а имаат олеснување работодавачите, а тој бенефициран стаж бидејќи дополнително се плаќа од редовниот, значи фактички заштедува на сметка на работникот 1,7-8% во платата. Тогаш јасно е дека тие работници се во неравноправна положба со другите и на нивна штета оди сето тоа, бидејќи не може да остварат право за порано заминување о пенсија. Ревизија и анализа на правилникот за бенефициран стаж бараат и од синдикатот на УПОС. Методологијата за пресметка е полна со небулози и мора да се види кои работници треба да бидат привилегирани, а кои не, велат тие. Ако работел, например, во МВР или во АРМ, каде што има бенефициран стаж, а потоа се префрлил на друго работно место, институција каде што има бенефициран работен стаж, не му се признава бенефициран стаж на претходното работно место, току почнува од нула од работното место каде што случил сега договор за вработување. Значи, ова е исто така неправилна начин на пресметување на согласно според синдикатот на УПОС на бенефициранот работен стаж. Правилникот за бенефициран стаж е донесен во 2011 година, но дури сега тоа е предмет на анализа на Министерството за труд и Светска банка. Додека се чекаат резултатите, во фаза на подготовка е нова методологија со која ќе се утврди кои работни места треба да бидат со бенефициран стаж. Синдикатите очекуваат листата да се прошири за вработени во судската и шумската полиција, за работни позиции во рударството и леарството. За дупката во пијом не се виновни работниците, велат синдикатите, и таа не смее да се пополнува така што ќе се зголеми старосната граница за пензионирање. Предлагаат измени во начинот на распределба на придонесот за пензиско, па наместо 12%, 14% од придонесите да завршуваат во пијом, а приливите во приватните фондови од 6 да се намалат на 4%. До Министерството ќе достават и предлог право на пензија со остварен работен стаж без разлика на возраста, намалување на старосната граница за пензионирање и можност за откуп на стаж.